Утро во Набадник, во домот на Иванови, председателската резиденција на Водно, започна весело. 30-тина деца по повод коледарските обичаи го посетија нивниот дом. Со коледарска песна пред вратата на председателската резиденција, дечињата го најавија нивното пристигнување. На влезот ги пречекаа председателот Иванов, неговата сопруга Маја и синот Иван. Откако ја слушнаа вечниот Бог, домакините ги поканија децата во нивниот дом. Дечињата повторно ја испеаа коледарската песна, изведоа пригодна програма која ја подготвиле специјално за овој посебен ден, а од председателот и неговото семејство беа почестени со новогодишни пакетчиња. Семејството на председателот Иванов, како и лани, и оваа година ги примина гости дечињата од Бадникарската поворка, а Маја Иванова нагласи дека ја продолжуваа традицијата нивниот дом, како и секое православно семејство, да биде отворен за коледарите, предвесници на Христовото раѓање. На овој голем ден Бадник, среќа и радост во нашето семејство, гости се децата кои што со бадникарската поворка ја донесоа лутијата во нашиот дом, ја испеа христијанската песна Вечниот Бог и со тоа го најавија Христовото раѓање. Како семејство секогаш сме ги почитувале верските и традиционалните вредности, а сме поборници и на враќање на христијанските духовни вредности. Дозволете ми од името на моето семејство и од името на нашите денешни гости да ви го честитаме Божик и Бадник. Нека Христовата светлина полезе во секое христијанско семејство, нека ви донесе многу радост, среќа, здравје, убавени, мир, благосостојба, многу љубов. Дозволете ми да ви го честитаме големиот христијански празник Божик со поздравот Христос се роди. Христос се роди. Семејството Иванови своите гости ги почестија со соки со вкусни колачиња, а децата, покрај со преградка, им се заблагодарија пејќи неколку новогодишни и божикни песни.